Европа нема иднина без проширување, вели премиерот Заев, додавајќи дека овој факт го знаат и земите членки на Европската Унија. Неговата изјава доаѓа како одговор на остриот говор од пред два дена на францускиот председател Макрон, кој изјави дека е против проширувањето ако предходно не се спроведат реформи за функционирање на институциите на Унијата. Северна Македонија не бара веднаш да стане членка на Европската Унија, рече Заев, туку само да ги започне разговорите како награда за решените политички прашања. Јас сум убеден дека во октомври ние ќе добиеме одлуката за почеток на преговорите. Притоа Европската Унија може да се реформира, може да дебатира, ние ќе преговараме за поглавијата, на крајот дали ќе се проширува Европската Унија или не, ние имаме поприлично барем до 2025 година време да почекаме со согласно реформите на Европската Унија. Вице-премиерот за европски прашања Бујар Османи вчера за телевизија 21 изјави дека несогласувањата меѓу европските лидери можат да го отежнат процесот, но не и да бидат пречка за добивање датум за почнување на преговорите. Скептицизмот на Макрон за проширување дојде откако неколку дена поред раководителите на земите членки не постигнаа договор за назначување на нови челници на Европската Унија. Јас сум скептичен во врска со приказната заединета на Европската Унија со незината експанзија, во ситуација каде што гледаме дека меѓу 28-те земји членки не може да се направи договор. Одбивам секакво проширување пред да има длабоки институционални реформи на Европската Унија. И покрај несогласувањето и ривалството, Франција и Германија синоќа заврши Европскиот маратон за назначување нови лидери на ЕУ. Председателката на комисија ќе биде Урсула фон дер Лајен, министерка за одбрана на Германија, земја која за разлика од Франција и неколку други држави членки на проширувањето гледаат позитивно и е блиска соработничка со канцеларката Меркел. Низиното назначување го коментираше и Бујар Османи. Нов председател на Европскиот совет е белгискиот премиер Чарлс Мишел, а со надворешната политика ќе раководи Хозе Борел, шеф на шпанската дипломатија. За премиерот Заев, новиот состав е во прилог на европската перспектива за сите земји кандидатки за Европската Унија.